Позади овие паравани, европјаните на секои 5 години ги избираат своите представници во Европарламентот. Вака денеска го симулираа учениците од Кочанското средноосновно училиште Лјупчо Сантов, кои неодамна ја посетија оваа институција. Нашите ученици имаат уникатна можност да учествуваат на една од панел сесиите организирани од Европскиот парламент. Како се избира Европскиот парламент? Која е процедурата? Од каде доаѓаат кандидатите и колку мина се? За секоја земја членка на Европската унија формата е различна. А како е во Италија? In Italia ci sono, cioè, semplicemente si andrà, vabbè, le elezioni. Листите кои што се практично секоја политичка партија ги презентира нели своите листи и таа ги презентира при Министерството за внатрешни работи, меѓутоа ги презентира нели во апелацијските судови. Но се разбира дека и за да може да се кандидира и да учествува одредена политичка партија на избори, мора претходно да има депонирано свој симбол или емблем во рамките на Министерството, нели? Генерално кандидатите може да бидат и претходно да не бидат политички афилирани или кон одредена политичка партија, туку да бидат едноставно заинтересирани учесници кои што би сакале да учествуваат во нели во самиот изборен процес. Значи исто и оваа година, значи и овие избори како и минатите од 2019, вкупно ќе бидат околу 76 кандидати кои што ќе бидат избрани на овие европски парламентарни избори. Кои се може да бидат членови и кои се ингеренциите на Европскиот парламент? Членови на Европскиот парламент може да бидат сите граѓани на Европската унија, значи сите граѓани на земите членки на Европската унија, односно сите оние кои што поседуваат нели активно и пасивно нормално се разбира за да учествуваат избирачко право. Има повеќе ингеренции се разбира, освен неговата законодавна. Има функција на политичка контрола, затоа што од една страна ја именува Европската комисија во целост, врши контрола над институциите и така натаму, но се разбира има буџетска функција затоа што тој го подпишува, на крај го одобрува буџетот. Денешната симулација на тема избори во парламентот на Европската унија ја организира катедрата на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, Европска куќа од Струмица и делегацијата од Европската унија.